во За или против, јас сум Љупчо Цветановски, мој вечерашен гостин е Александар Пандов од Патриотскиот институт Гоце Делчев на ВМРО ДПМН. Добре дојде. Добре те најдовте, што ти благодарам за поканата. Александар, на 3 месеци пред изборите, деновиве, анкетата на МРТ покажа двојна предност на ВМРО ДПМН пред СДС. Реално и не ни требаат анкети за да ја осетиме онаа работа што се чувствува, оној флуид меѓу народот, расположението и на собраниот гнев, но нели не е па и на одмет да добиеме црно на бел во време на време и во анкети дека навистина врие кај народот. Љупчо, ти благодарам повторно за поканата во твојата емисија. Ќе си дозволам да кажам, веројатно и за тебе истото важи оно што ќе го посочам за мене, имено благодарение на тоа што доста често сум во медиумите, луѓето ме препознаваат како човек од политиката и реално мене, а веројатно еве, пак ќе речам и тебе, не ни е потребно да погледнеме ни анкета. Зошто? Затоа што секојдневно, како движиме со луѓе, а фала му на Бога, јас барем постојано сум со луѓе, ти едноставно ја чувствуваш вибрацијата, ја чувствуваш енергијата. Не постои место кај што ќе се појавам, каде што мене нема да придат луѓе и нема да ми речат: Александар, аман, до кога овие ќе ги тргнеме, веќе не се издржува ова што е. Тоа не дека и претходно не било така, меѓутоа верувај ми, јас ова сега што го чувствувам као позитивна енергија, ако говорам од позиција така, можам само да зборам од позиција на истакнат ВМРО-вец, не можам да се сетам дека во последниве 10 години имало таква желба кај луѓето за промена, желба да се излезе, да се гласа и да се стави крај на оваа тортура, на оваа диктатура, на овој криминал и корупција која што ја гризе Македонија и секој еден од нас го чувствува тоа во секоја една област, не е важно дали национално што сме понижени, дали во делот на здравство, образование, безбедност, било која надворешна, внатрешна политика. Јас сум сигурен дека тие анкети и синоќа и денеска синоќа не денеска вчера, односно ја читав, ја гледав анкетата, дуплата предност која што ја покажува на граѓаните и на гледачите да им биде јасно во анкетите по Донтов модел, тоа не значи дупло пратеници. Тоа значи многу повеќе од дупло пратеници, затоа што да не ја објаснуваме формулата, меѓутоа количниците во ситуација кога една политичка партија има огромен број на гласови, а другите имаат многу помалку од незе, тоа е Джандар збира у принцип. Но и исто така еден момент, секогаш стравот е оној кој што на опозицијата и додава плюс неколку проценти кои што се реални, а не ги кажуваат затоа што луѓето се плашат, особено администрацијата. Љупчо, тука има еден фактор кој што анкетите не го покажуваат, меѓутоа многу поважен фактор. Имено следново ќе се обидам најпластично да го доловам и на тебе и на гледачите наши. Имено имаме ние сега во моментов ситуација во кој што имаме неприкосновен лидер на опозицијата и на ВМРО ДПМН, тој е претседателот Христијан Мицкоски. Не он што ја има од мене како претседател и од цело членство на Патриотскиот институт на ВМРО ДПМН Гоце Делчев максимална поддршка и доверба и лојалност кон него. Туку јас те уверувам дека буквално сите унии, комисии, општински комитети, претседателот Мицкоски има во буквална смисла на зборот не може поголема поддршка да има од ова што има сега. И во одлуките кадровски, како ќе изгледаат листите, што ќе биде, како ќе биде, ние нашата доверба сме му ја пренале на него и според мене тоа е најисправниот начин како една политичка партија треба да функционира. Секако дека има дискусии кај во општинските, во комисиите, но на крајот се знае чив збор е последен и кој ќе пресекува. Од друга страна, еве да ги ставиме вака работите, кој таму ќе пресекува во СДС? Зоран Заев, Миле Зечевиќ, Оливер Спасовски
или Димитар Ковачевски? Чија ќе биде задња? Чиви ќе бидат кандидатите за пратеници? Сакам да кажам, ако ние без никаков проблем, јас те уверувам, без никаква трзајца и нервоза, ќе го поминиме тој процес на правење на пратенички листи и поднесување на тие пратенички листи, пред се и над се засновани на рейтинзите на луѓето кои што ќе бидат ставени на тие листи. И јас те уверувам дека тоа таков циркус и расправи и кавги ќе помине во СДС, да они пред да тргне кампањата ќе бидат направени за никаде. Втор момент кој што немој да го забораваме, погледни го ти председателот Мицкоски кој ќе излезе на дали е на емисија, дали кога говори, со каква самоувереност и со самооправданост, со каква самоувереност, со каков мотив пристапува и говори, и погледни го таче. Каде е Ковачевски на опозицијски медиум да даде интервју? Не само видел такво нешто. На опозицијски, па беше така? него пред колку пенали пред неговите, да не пред 4 дена на друга национална телевизија. Се утепа од карање со новинарот. Значи, гледаш еден крајно конфузен, еден нервозен човек кој што дојден да се расправа, да вика, да сега. Сето тоа, пак ќе речем, анкетиве не го покажуваат, меѓутоа моето политичко искуство ми гарантира дека, а поготово затоа што сум и актер, учесник во од една страна, дека ние како ВМРО ДПМН ќе имаме можеби најдобрата кампања досега која што е имала ВМРО, со супер мотивирани луѓе, со супер енергизирани луѓе, со супер докажани луѓе во јавност, препознаени луѓе во јавноста, и од друга страна ќе имаме едно разбиено СДС кој што свесно дека ќе губи, ќе се обидува да се копрца, да направи нешто ако може нешто да спаси, а поразот ќе им биде многу голем. Нема да биде многу на малку ептен, ептен малку ќе биде овој пат. Додавањето на маслото на огнот се случува постојано. Очебино дека СДС не го посакуваат тоа, но се случуваат работи кои што произлегуваат од нивната тотална, апсолутна неспособност која што ја промовира овие години. Тоа се факти. Зборуваме за документите, зборуваме за пасошите, зборуваме за тоа дека за 10 дена 1,2 испаѓа милиони македонци ќе останат без пасоши и не ќе може да излезат, верувале или не, од сопствената земја, благодарение на оние кои што го направија тоа и го подпишаа тоа што го подпишаа, но освен тоа што го подпишаа, па не беа ни кадарни да го средат тоа што требаше да го средат. И најинтересното од се, Александар, грчката влада вчера за МИА во изјава потврди дека нашите во наводници властодржци не побарале пролонгирање на рокот за 12 февруари да биде датумот кога ќе се оди со она на С во пасошите. Ти се верува, значи, покрај се што не направиле, не можеше да се најде некој од македонската влада или кој да и се ја префрваа топката, ако се сеќаваш. Први рече Пендаровски, па потоа се јави Ковачевски, Стево требало, па потоа се јави Османи, ги замолче. Најинтересното, најнискиот по ранг рече не може, така нема што, тоа се меѓународни договори, се јави Грција и вели некој не побарал такво нешто од македонска страна. Толку не ги интересира народот. Љубчо, има, убаво ти ги лоцираш, два моменти кои што се тука проблематични околу пасошите. Првиот, тие што подпишале, Оливер Спасовски како министер за внатрешни работи требал да знае, да ја информира јавноста. Луѓе, до тогаш треба да бидат сменети, да се направи кампања, да се тие луѓе кои што работат таму зимаат плата некој во Министерство за внатрешни работи, кои што сето тоа требале да набават и образци, ако веќе морало сето тоа да се направи. Кога веќе сето тоа не го направил Оливер Спасовски и МВР, македонската дипломатија требала да биде таа која што џабе ли зима плата Стево Пендаровски. Пошто испаѓа работава, он доаѓа вака као мене, као политички аналитичар, си зборува треба вака да правиме, треба да правиме. Не треба, ти треба да правиш. Или ти си тој кој што плата ти даваме 150.000 денари месец за месец, зима со сите бенефиции, со вила ондека наводно, со каф персонал, 200 вработени има во таа вила наводно, за да не штитат нас, да не
луѓето сега се мрзнат као стока дека да стојат да чекаат со сати гледаме на анкети по 5 по 10 сати Тепачки, буквално. Да. Срамота. Срамота, баш као она што па не исто вчера гледав некој прилог или завчера кога веќе беше, гледам како чека, па има ли бере таму некоја жена која што треба ќе излезе или маж некој да излезе да зачисти бе. На што личи она дека како нормално луѓето седат таму, нормално не е у реду што фрлел некој ѓубре. Меѓутоа, кај седат таму, кај чекаат, ѓубриште околу, ѓубре, као мислиш Нема ни дека некој да зачисти. Нема ништо. Све е Тотален тоа распад во на расуло. системот, Као да хаос, сме така. во африканска некоја земја, да гледаме прилог Не, таму се подобри од нас, или да. он дека, па мислам таму дека ги третираат на мексиканското, Тексас е и Мексико, нели границата таму, имаат инвазија американците од мигранти, таму е страшно, но тоа што го гледаме таму, тоа се мигранти, нашиве се домашни луѓе. И поразителен е фактот дека не само Стевот Пендаровски, нити Бујар Османи, нити Ковачевски, луѓе кои што плата, пак ќе речеме, зимаат по 150.000 денари месечно, само плата им е тоа. Требале да превземат чекори, не се направени. Страшно е и ова голем проблем ќе биде. Имено, ние еве зборуваме за изборите. Реално човек озбилно да поверува дека намерно ова ни го имаат направено. Зошто? Затоа што да речеме нас како ВМРО ДПМН ни е јасно, нели ги менуваа законите 2015-16 година и направија дека безмалку невозможно е гласа диаспората во Македонија, безмалку е невозможно ни во Европа, ни во Америка, ни во Австралија да се освои сега пратеник, колку и ние да ги мотивираме нашите како се вика, луѓе кои што живеат сега во странство, да одат во нашите дипломатски представништва и да гласаат. Од тука, мислам дека уште викендов, председателот на партијата Мицкоски со 20 членови на извршниот комитет, мислам дека првично оди во Швајцарија, да се види со нашите задгранични комитети и да ги замоли луѓено, наместо да одат по дипломатските представништва таму, во што поголем број, нели тука и Великден во близина, да останат неколку дена повеќе и гласовите да ги дадат тука во Македонија. Како ќе дојдат луѓето во Македонија? Швајцарскиот пасош па ако го имаат. Така. Ама има голем број на луѓе кои што се таму, кои што немаат само работат, така да, по одредено време се нема да може да дојдат. Работни визи, да. И тоа е страшна работа која што се случува. Јас она што го знам како информација е дека новиот министер Панче Тошковски имено таму имало можност за уште повеќе луѓе да се обслужуваат во текот на еден ден. До максимум ќе се донесат тие капацитети, колку ќе се постигне не знам. Има една навика лоша на оваа власт на заменување, постојано се нафаќаа на работи кои што не може да ги исполнат. Истото се случи со документите, истото се случи со табличките, истото се случи но и со бугарскиот договор кој што го нарекоа, нели го фризираа како француски, прифаќањето на работи, еве, вносот на бугарите во уставот кој што не можеа да го направат, знаеа дека не може да го направат затоа што немаат во третинско, видовме многу далеку од тоа беа, но постојано се нафаќаат на тие работи, ако ќе направат нешто еве како пред неколку дена што се вика со табличките излегоа триумфалистички, кажувајќи леле 20 до 30 денари само ќе била таа налепницата, искрено ја нема да ја ставам. Јас имам МК таблички за моја среќа, нема да ја ставам, нели, не ќе ни пасош искрено, ама на некого ќе му затреба пасошот. Има бизнисмени, има луѓе што патуваат, има студенти за кои што мора да отидат. Јас знам за луѓе од МВР кои што, пази, од МВР луѓе не можеа да отидат затоа што државата не можеше да им среди, а треба да ја представуваат државата во друга држава. Неверојатно, но вистинито. Постојано се нафаќаат за работи кои што не можат да ги завршат или не знаат, поверојатно, така? Види, што е вистина? Лјупчо, не можат или не знаат? Вистината е број еден е дека имаме три карактеристики за оваа власт. Крајно неспособна, корумпирана и криминална власт. И сите тие три фактори кои ќе ги земеш доаѓа до ова да ние си ја изгубивме државата, да ние сега во моментов имаме чувство дека немаме држава.
И тоа не е мое чувство и твое чувство, Мислиш дека тоа е случајно и тоа? Молам? Не случајно е Па, тоа, мислам. Не? што да рече човек за овие? Играат на Мислам, таа види, карта. тоа се претешки обвинувања, меѓутоа реалноста е таа дека ние немаме институции на системот, дека ние немаме правосудна власт, дека нивото на доверба во обвинителството и во судството е 1%, последните анкети покажуваат, дека ние се уште во образованието имаме оделенија без учебници, дека здравството ни е на пониско ниво да не може да биде, без никаква инвестиција до она што го правеше и што ги купуваше апаратите, ВМРО ДПМН додека беа на власт до 2016 година, овие не можат и не знаат да ги стават во функција. Да имаме ситуација во која што криминални банди, дали биле од Грчец, дали биле од Арачиново, та не знам како се нарекувале, Бела ноца, не знам како ги нарекуваат Оние наркобанди. марихуаната што ја зимаат од струмица, па ќе ја најдат. Тоа се тука. башка банди, Да. овие се валја со Локални. попрашкасти материи, Побели, овие да. се на поприродно струмичаниве. Нема глјашке снема по некој тон марихуана. Тој каде оди таа марихуана? Или И така Македонија најнаш ги снемува, нели, тие се складирани продава така. во Македонија. Ако прашате вие луѓе, никогаш толку многу и толку лесно не се доаѓа до дрога во градов. И што е сигнификантно, да речеме да секаде во светот, како и да тоа на грам, се зголемува цената на дрога, така и нас се намалува. Тоа е затоа што има огромни количини и тоа никој не го... Еве, последниот му ден, после 7, 8, 9 години колку беше министер Оливер Спасовски, ни обзнани, ни објави дека еве во војна ќе влегол со наркокартелите и дека готово Малку Македонија... патетично на крајот на мандатот на не е заменување салам. така. Ма не се салам, Да, Лјупчо. така. Тоа нормален Тој име човек. пиар како еве колку Еве, сме стави успешни. се ти Да. во негова ситуација, би ти било срам. Така. Да излезеш и во јавност, после 8-9 години министерување, да кажуваш дека на твојот последен работен ден објав нешто што сите го Со знаеме. избегани сите главни фаци од мафијата, така? Така. И тоа е случајно. Ете, 10 луѓе да ги нема. И сакам да ти кажам, значи тоа е нешто кое што е обележје на оваа власт, а тоа што го кажува, што презема Оврски, поготово со бугарскиот предлог, кога јасно им беше предочено, луѓе, немојте ова да го правите, нема шанси да ви помине, нема шанси ВМРО да помине да гласа. Секој ден председателот Мицкоски излегувавме сите заедно, не само ВМРО ДПМН, за волја на вистина сите граѓани, пред влада, пред собрание, бе, немојте ова да влегувате, нема да ги добиете гласовите, не они получени од Преспанскиот договор, како успеале, ке истиот тој пристап ке го направиле, заборавија дека изборот на овие пратеници го имаше направено председателот Мицкоски, на луѓе кои што се некоруптивни, луѓе кои што не потпаѓаат под и немаш за што да ги уцениш. Ако си ти честен човек, за што ќе ме уценат мене? Со што ќе те уценуваат? Ти треба да си криминалец, некој да си бандит, да си правил криминали, па да има за што да те фатат да те уценат. Такви луѓе има председателот Мицкоски избрано и остана неизгласано и нема да се изгласат. Минатата, мислам дека недела председателот беше на ТВ дебата, на која што најасно кажа дека додека он е председател и додека е жив, под бугарски диктат, овие предлози и вакви уставни измени нема да има. Јасни се барањата кои што ги има ВМРО ДПМН, тие ќе ги ставиме и во изборната програма. Мислам дека е сосема нормално да бараме од членка на Европска Унија да ги почитува одлуките на Европскиот суд за човекови права, бараме гаранција од Европската Унија дека нема историските прашања Иглинден, Гоце Делчев, преродбеници, револуционери македонски, да бидат услов во тие преговори и да добиеме на крајот од денот некоја финансова поддршка, да луѓето во Македонија видат вистински дека не само ние да испорачуваме, туку и Европската Унија дава нешто према нас. Тоа нити се некој не знам какви барања, нити се не знам што, во таква ситуација ние можеме. Меѓутоа да се вратам па на почеток.
Тоа не е нешто кое што нас ќе ни биде примарно, Лјупчо. Дај Боже да се, а верувам сврсто дека ќе се случи промената на власт, на ВМРО ДПМН нема да ни биде нас приоритет како досега што беше главни ликови да ни бидат како се викаше Маричич, да ни биде и кој да биде во идно време за европски прашања, како се вика, да биде министерот за надворешни работи главен некој лик, да биде и само тоа, па тоа да се дискутира. Ние зборуваме дека во идно време криминалот, корупцијата, владењето на правото, ставање на ред на институциите на системот ќе бидат главни приоритети и нормално дека тоа па на крајот од денот ќе биде придонес за и чекор еве кон таа Европска унија, затоа што не е само гласањето во уставот. За да ние станеме полноправни членки на Европска унија, треба икс други работи да ги поправиме. Верувам дека тоа се ќе биде направено така. Александар, нели гледаме повторно едно подценување на интелигенцијата на народот. Ова што се случи со Грчец, тој ефтин пиар на Спасовски, кој што многумина го спомнуваат за жал или некако можен кандидат за председател на СДСМ. Во ист контекст доаѓа и приказката за жал, иако звучи забегано, но приказката за онкологија. 5 месеци, септември, октомври, ноември, декември и цел јануари, немаше ништо, за да првиот, вториот ден, третиот буквално од техничката влада, како што почнува, односно крајот на владата на СДСМ, тие излезат со 5 имиња, од кои што повторно имаме избегани, нели, и со имиња кои што највисокото ниво е директор на институцијата која што е директно засегната, без директна одговорност на министер, на директор на фонд за здравство, директор на санитарен, било кој, значи од оние политичките фигури, туку повторно директорот и некој таму работничиња како што беше со двојники пасошите за светските мафијаши, па некои чиновничиња, нели, и шалтерски работници. Зборуваме пандов за 30 милиони евра проневера. Значи тоа се 30 милиони шанси за луѓе болни од рак, ни помалку ни повеќе, кои што можеле да си го продолжат животот или да се спасат, па на крајот на краиштата уште да им дале, да им подариле по месец, два, 5 за да бидат со семејствата. Сега нема политичка одговорност, директорот е најбитната фаза и тоа сето се случува исто така буквално кажано на заминување ефтин пиар со кој што треба да купат гласови како сега глумат повторно држава, нешто систем има. Систем и држава нема, но знаеш, тоа е попроклета болест нема. Јас мајка имам изгубено пред 10 години од таа болест и тоа е на Бог да ја прости. На Бог да ја прости. Јас на најцрниот душман не му посакувам да види тоа близок човек на семејство, сакан човек да види болен од таа болест и јас имено кога слушнав за дека на таа клиника поготово се правело проневери, дека за тие пусти пари луѓето биле малтретирани, биле предозирани. Сега излезе дека не биле со помалку, него на луѓе кои што се гледа дека починуваат за да потрошат повеќе и за да таа веледрогерија која што им го продава лекот, поише паричка земат и поише паричка подалат, дека и тоа го правеле. И јас искрен да бидам, мислам, нека бидам осуден од македонската јавност, јас таквите луѓе реално нема некоја по-голема казна што би најказна што може да им се даде, таква казна би добиле. И искрено ми е дури криво што нема смртна казна во Македонија. Јас кога ќе слушнам некои такви дела, тие луѓе нема зашто да воопшто да го дишат воздухот. Тие не се луѓе, тоа се животно нема толку животното од поривот за да се најаде, па може да те нападне. Ово од алчност, од погадно не може да биде. Пак ќе повториме на најболните. Сега, како и за Грчец, Лјупчо, никој жив, ние не сме деца мали. Јавна тајна беше тоа. Цела Македонија знаеш ако ти снема кола или мотор каде да ги бараш, а не па. Слушни ме сега, јас сме поминале двајцата толку работи, ги знаеме како функционира. Невозможно е да нема вмешаност и во Грчец и на онкологија. Од министер, директор, ова, она, сите мацале од таа работа, затоа што информациите доаѓаат до врвот. За Грчец не може да не знаеле
од министер за внатрешни работи до директор на јавна на НТШ таму што име на Агенција за национална безбедност. Како може ние сите да го зборат Грчец, Јавна тајна. Јавна тајна, да. Сите, да. На крајот од денот, па и самиот Спасовски посочи дека ќе бидеме изненадени од колку имале они поврзаности со политичари и со јавни личности, и со полицајци, и со обвинители, и со суди. И доаѓаме до она да ние имаме партизирана држава, меѓутоа од криминални банди на ДУИ и на СДС, кои што во буквална смисла по учебник мафијашки се однесуваат. Тоа е она тројна тоа е оној триумвират кој што го прават криминалните банди со полицијата и со обвинителската судската власт. Спрегата, да. Сето тоа под закрила на политичари кои што се на одредени моќни позиции. За да тоа така непречено функционира. То така било и никако другачие. Невозможно е сето друго, едноставно ќе паднеле, така да речам, претходно и во на онкологија, и во Грчец, и било каде. За да дојдат некои луѓе на црна листа, тие имале помош од и шурувале со актуелната власт. Тоа е така и за жал, ние ќе мора да се стрпиме до 8 мај. Ја не е дека не го поздравувам и овој потек сега на обвинителството, што еве и е покренато. Меѓутоа, она па што ме чуди, зошто досега не беа притворени, а и дале не се притворени. Ете, тој Нино Васев не е притворен. Тој е во домашен притвор и не знам дали мерки, или во посебни некои мерки, само пасошот му е земен. Мислам дека не е ни во домашен Како притвор. приказката што беше, па Да. малку за Австрија, па пак ги пушти. Значи, нити Венко Филипче е притворен, јас колку што знам, нити обвинение има преку Венко. Како можел Венко Филипче да не знае за ова што се случува во онкологија, кога го имаме гледано со собственичката или керката на Веледро, собственикот на Веледрогерија, нон-стоп гушна со нејзе. И они Шекеринска. Прв човек кој што го менуваат од директорите на клиники и кој што го поставуваат за нов директор на клиника е токму тој Нино Васев 2017 година. Нити ваму, нити на она, значи тој е апла, ептенивни човек бил. Ние говориме за набавки од вишоци и вишоци правени, милиони и милиони, и никој тоа не направил, нити истрага, нити зошто е тоа така. И мислам дека и председателот на партијата Мицкоски имаше во февруари, кога се правени повторно да се види колку има, што има од лекарства, милиони и милиони во магазини седеле. Беше кај мене претходниот директор кој што го замени Васев, кој што нема никаква љага во приказката и кажа дека е невозможно да не се открие ова и дека е лага, дека тешко ќе се нашле трагите, дека требаше само да се направи споредба и веднаш тоа за 2-3 дена, ама се чекаше 5 месеци за да сега што го заскриваат Талват Џафери, што да заскриваат. Еве работиш во телевизија. Стотина криволево, можда нешто помалку, ама еве да речеме дека се 100 вработени во телевизијата. Па знаеш од портир до кој што, каде, како, се знаат работите. Како мислиш дека на клиниката таму тие луѓе медицински несестри, овој болничарот, секој еден гледа што прави. Дошол со нов Мерцедес. Така не. Невозможно е да не знаеле. Наследство. Мене дополнително и тоа ме иритира. Јас не верувам дека само таму двајца, тројца доктори биле тие кои што ги знаеле работите. Не верувам дека оваа сега што ја ставиле директорка сега актуелно што е на онкологија, дека немала поим. Меѓутоа кјутела. И пак ќе се вратиме на почетното, да јас цврсто сум уверен дека после 8 мај, дали јуни, јули ќе биде стокме на владата, со промена на актуелната власт, не само овие два случаеви, Лјупчо, не само онкологија и Грчец, имат купишта на криминал и корупција кој што е направен. Па ние еве денес, вчера, поздрави State Department, како се вика, нели, мада според мене е тоа глупост што го прават, Вклучувањето на црните листи на црната листа по македонското законодавство. Протекторатот да носи Јас сум им вода. крајно благодарен на State Department, на поготово актуелната амбасадорка Анџела Агелер, за
тоа што се грижат и што потикнуваат борба против корупцијата и криминалот во Македонија. Но и нив никој не ги послуша ако Меѓутоа, гледаш меѓу редови според црните чекај, листи. еве сега дај да дојдеме до тоа. Ниту Што ево му ја се случи? слушаат, Што се случи со Рами Смерко? Има ли кривична некоја сега? Сме го виделе ли на суд негдека? Е ли притворен? Има според него дека и он и неговите членови на семејството се мешале во и основано во судски процеси во ова во она. За овој па како се викаше за Њушев. Апла дека бил криминалец, дека е корумпиран и дека ќе ти дојде пријава веднаш, тој веднаш пушта. Нека пушта. Мене ми се имаше јавувано, ми се закануваше уште додека беше вице-премиер. Јас тогаш го потикнав, те молам. Јас и стојам позади своите зборови, сега исто така нека. Сега за тебе стојат американците. Дака, ако јас грешам, веројатно и према господјата Агелер ќе поднесе кривична пријава, иако он им се закани дека озбилни адвокати ќе ангажирал и дека ќе го ќе соборал. Секогаш знаат колегите го јаделе стапот што се викано. Едно прашање еве, Ковачевски го знаеме, го гледаме, но постои една дилема дали е тој најлошиот премиер споредбено со предходникот негов Заев и со она што се случуваше. Но кога зборуваме за министер, и ако го спомнеш името на Спасовски, не постои, мислам, во историјата на Македонија сите министри за внатрешни работи да ги собереш, па дури и во конфликтот и сето тоа, некој со некакво милје како неговото во однос на бројот на аферите. Да не зборуваме не само за рекет, за двојник, за планина, за се она што се случуваше и се случува и онкологија е во нивно време, МНАФ е во нивно време, и уште сите оние други. Но еве, тој човек е таму каде што е и е најдолговечниот министер за внатрешни работи, можеби и во историјата на Македонија, да не речам, но цело време беше и пред тоа и како технички, па беше и технички премиер нели едно време и се довербата што имаат во него и нели те зачудува фактот што еве провеува постојано моментот дека тој е многу веројатно човекот за кој што ќе застане коалицијата на СДСМ, а можеби и некој од албанските партнери. Еве Ковачевски е таков како што е, но двојбата е со дали е тој најлошиот премиер или е Заев. Тука нема дилема, а сепак е најизвиканиот во однос на претседателскиот момент, освен Стево Пендаровски. Меѓу нив двајца мислам дека се води. Знаеш што ќе ти речам јас? Бев уверен дека од Заев полошо не може да се да биде. Чувството во овие 2 години е дека Македонија можела и уште полошо, и факт е, и по бројки, и по се, дека ние отидовме уште подоле од времето кога владееше Зоран Заев. После доаѓа Талат Џафери Простино, секогаш може полошо, така? Ако на крајот од денот ја имам супер негативно мислење и за, да не зборам за Венко Филипче, веќе па ептен, меѓутоа и за Мила Царовска, Радмила Шекеринска, не знам кои таму беа во времето на Зоран Заев, меѓутоа ако ги споредуваш со оваа екипа сега што им се, не знам кои се овие луѓе, но тоа е и тоа е моето чувство е, па да бидам конкретен и директен, имам чувство дека ова влада е убедливо најлошата влада што некогаш Република Македонија е имала и најкорумпираната. Меѓутоа, ќе ми дозволиш уште една забелешка имам околу тоа. Имено јас и друг пат го имам ова зборено, како сега како маж, веќе имам 50 години, како човек кој што вистински си се доживува како патриот, кој што си ја сака Македонија, кој што си се доживува горд што е македонец. За мене, и така сум воспитан на крајот од денот дома, во минатата држава кога живеевме, кога дојде покана за војска, како носеше ред со моите другари, направивме банкет, Хеј машино, како идеше таа песната. Да, со пруга нешто имаше. Си отидовме, сите мои другари. И јас во Кичево, ама во Арама одев. Ете така е. И тоа беше нормална работа едноставно. Поготово па во тие години, ти ако не си служил војска, едноставно како неподобен те третира. 2001 година, ничим позван, јас бев пратеник. Така не може да се ожена тогаш.
до да некој не може во сега збориме по не се урбани легенди, периферни делови. Така, ама беше. Да, јас кога слушав, имаше еден, у несвест спаднат беше, не можеше никако војник, по ТС онаков. Дедо му бил заслужен војник, нели има заслужен војник, 15 дена добива. Татко му бил, нема да смееше да се врати дома, плачеше кај командирот на чета. Ве молам, што треба да направам да ми дадете значка и јас дома, едноставно во село кај што живеам, нема да ме примат, како тоа не се. Доаѓаме до 2001. Јас никој не ме нити повика, нити бутор, едноставно чувството мое дека треба да се облече униформа да се брани. Сега да се вратиме на овие што ги спомињаме. Зоран Заев, таа 2001 година, нешто не отишол македонска армија да служи, него 2001 кога добил покана, се правил неарен, дека, ама не физички, дека ментално не е добар. Тапија и со парав. Така е, дека е неспособен. Тоа исто да го правил и Ковачевски. Ликов што го споминеш, за овој да не збориме за Форина, дека дента веќе кога се случува убиствата и нападот на волците, дека овој дезертира од Тетовската касарна. Меѓутоа и Оливер Спасовски, никој не го третира, него не го збори. Меѓутоа истиот 2001 нека се провери, исто дезертер. Една работа само ги спојува. Ете тоа. Дезертерството, цвикаторството, едноставно стравот од тоа да Македонија кога побарала од нив да застана да ја бранат, тие собствените задници и команданти Халкидики тогаш така ги нарекува. Што да очекуваш од тие луѓе? А сега тој Оливер Спасовски, пошто го спомнуваме, луѓе кои што му ги познаваат приликите велат дека е еден од најбогатите политичари во Република Македонија е токму тој. И тоа ќе се проверува после 8 и нека име супер, нека им биде он кандидат, мада не верувам дека ќе им биде кандидат. Таму тешко ќе им биде кој да најдат сега кандидат, кој да изгуби, кој ќе се согласи да загуби. Мада да, ако зборуваме за мажи, треба маж да биде Стево Пендаровски, он да биде тој кој што ќе биде поразениот, меѓутоа валја ќе си најдат некој. А Оливер Спасовски после изборите ќе си види он самиот што ќе се случува. Имаме уште многу теми за отворање, ќе зборуваме за оние фамозни прогнози дека ВМРО како и да победи, она ширење на дефетизмот, дека нели нема шанси да оформи влада, ќе зборуваме за сето што се случува, нели руско влијание веројатно исто треба исток, запад и сите тие работи, нели? Имаме уште многу теми за отворање, со нас Александар Пандов, се враќаме веднаш по рекламите, останете со нас. Се враќаме во За или против, мој гостин е Александар Пандов. Александар, присуствуваме и сведочиме на еден буквално кажан атак врз сетивата на народот. Постојано ја слушаме она приказка дека како и да тепа ВМРО, што и да тепа, макар и 102 се шегувам, нели, пратеника бадијала ке било затоа што не можеле да оформат влада, односно не можете да оформите влада. Во превод пораката е дефетистичка, она повторно ширењето на апатијата, на рамнодушноста, пораката до народот од гласилата на оваа влада, нели, која што е во моментов провладините медиуми, е седете си дома, затоа што и да направите, ништо не може да промените, работата е готова, односно не излегувајте на избори. Нешто што се повторува, да не речам дека оваа влада се вози на таа апатија и рамнодушност, на тој дефетизам и депресија кај народов веќе 7 години. Мислиш ли дека поминува оваа работа кај нив или конечно сепак доволно пораснавме и научивме дека некој ја претерува работата и дека, па да не речеме, многу лаше? Види, тоа повикување нивно да седат луѓето дома, можеби ќе има ефект кај нивните. Кај некој поранешните гласачи на СДС. Кај нас во ВМРО ДПМН, јас те уверувам дека тоа нешто нема да има ефект, него ние правиме и ќе правиме во наредниот период. Општо кај народот е кај оние што не се партиски определени, но чувствуваат што се случува во државата, дали кај нив ќе има? Да, знаеш како на човек кога го боли глава кога пие апче,
едноставно е нелекот сега за оваа апатија во која што се наоѓа Македонија, за оваа безперспективност. Решение за корупцијава и криминалов е масовно референдумско излегување на 8 мај и гласање за ВМРО ДПМН. Сето останато е глас во ветар, глас против Македонија. Тука единствена работа што е јасно и што е црно-бело е тоа. Сето останато такви тоа не е ни пропаганда, тоа е не знам што се обидуваат со тоа дека ВМРО ДПМН немало коалициони капацитети, дека ова гласање било за едни кои што биле за Европа, а пази кои се за Европа: Маричич, Бујар Османи, Артан Груби, Оливер Спасовски, Таче. А ние сме биле, ја и ти сме биле проруски, прокинески, прокорејски, не знам какви сме биле, без приложување на никаков доказ, дека тука се ширела не знам каква пропаганда, па на сето тоа заушки од амбасадорката Агелер да добива дека луѓе, каде гледате бе тоа вие таква руска пропаганда, каде гледате руски медиуми, каде гледате руски политичари на проруски некој да настапува. Тоа не постои, тоа едноставно постои во Македонија, пак ќе речам, криминалци и корумпирани бандити кои што ја тероризираат државата, кои што ја крадат, кои што го малтретираат народот, го понижуваат. И постои од друга страна постои една екипа луѓе предводена од претседателот Мицкоски, која што пак ќе речеме силно мотивирана, со огромна желба да ги промени работите во Република Македонија, да ги стави работите во ред и Македонија повторно да стане многу попристојно место за живење. Ако ние бевме до пред 7-8 години држава која што бевме најпривлечна на тие ранг листи, као најпривлечна држава за инвестиции, држава која што бевме за пример како економски се развива, ние сега гледаме како соседни држави, пред се и наце Република Србија, како стотици и стотици километри се градат, како им дојде платата просечна да им биде 1000 евра, а има пониска плата од македонската, како Експо добија, пази, Експо е после светско првенство во фудбал и Олимписки игри најголем настан кој што може во еден град и во една држава да се случи. Значи најгледано нешто и најпосетено е светско првенство во фудбал, вториот е летни олимписки игри, трето е Експо. 2027 година во Белград Експо ќе се што се случува во Македонија. Имаме ене преска прилог гледав 480 со опариве оваа година што треба им се даде 480 милиони евра исплатени пари према Бехтел и Енка, еден не километар, 100 метра пат не сме виделе. Истиот Бехтел и Енка за кој што вчера слушавме дека косовскиот министер додека се правел автопат Армен Жафери во Косово, осуден е на 4,5 години. На 4,5 години пошто 50 и кусур. И негов помошник, секретар. Неколку луѓе 50 и кусур милиони евра здравиле. Тоа јас основано се сомневам дека и веројатно и секој нормален човек. Со текот на времето дека и кај нас ќе се повтори приказката? Ма не, дека е повторена, дека тука веќе се исплатени некои пари без везе. Дека има тука мало јарцу, една табла и така, таблата има мало јарцу, мало шарцу, тука 100% веќе направено, но тоа пак ќе речам, не можам да тврдам, ќе си излезат тие работи после промена. За оној дечкото што вози комшиски коли, претпоставувам. Да, а она удино што му го запалија, кое што онака од што Ептен го сакат, што е многу убав, тој е истиот што го гледавме вчера, завчера, со кесички Гучи и Версаче, а во позадина Прада му стои. Мултимилионери стана, Лјупчо, неброени милиони имаат направено, го испокрадоа народот, го избркаа народот од државава, екзодус имаат. Значи, ние паметиме, да, ние сме печалбарска држава од памтивек од времето, нема човек
во фамилија кој што по некој нема отишол. Меѓутоа, ова сега што се случува, да салам фамилии со вработени родители, со се деца, да ги отпишуваат, се да продаваат во Македонија, да се заминуваат како сега што е, никогаш не било. А тоа не е само ради економската немок, колку што ради разочараноста од тоа дека ние немаме држава, дека ние државата си ја изгубивме, дека немаме институции на систем, дека има луѓе од прв и втор ред, дека имаш ти, ако си од СДС или од ДУИ, ти тука си цар, можеш што сакаш да правиш во буквална смисла на зборот, и сите нас останати, дека има дуизација, она што говоревме, како обвинителот за како се викаше Ислама Бази. Так. Па тој на ушки му беа на уште самар да му ставеа на главата му седи братот самар на Алија телевизија да му ставеа и да му се качеа на глава. Тој ли ќе ги гони нив? При тоа гледаме дека не постои комшија, брат, роднина, братуче, внуци, ова. Не постои. Кучињана во дворот му се милионери на Али Ахмети. А, повторно ќе речам, ти за да влезеш во Гучи, во Версаче, во Прада, и онака со кесички да ноншалантно да си трчкаш насмејан како што го прави тоа Артан Груби, тоа милиони треба, исто не е тоа тамо, не се влага со 100 евра. Имаше шега една дека првото дете родено по Нова година во Мала Речица е веќе вработено, ситуирано, има добиено тендер. Но еве, како гледаш на оваа ситуација која што е се погласна и поизвестна дека СДСМ сака коалиција со ДУИ. Низ кулуарите се шири мавето дека не само што сакаат, туку молат, знаејќи со што се соочуваат и свесни за дебаклот кој што им следи. Тоа го направија еднаш со Беса, кој што потоа ја од Фикарија или тие излегоа, потоа пробаа со алтернатива и тие излегоа, еве Алијанса, па бил таравари на 3 ума, на 4 ума што да прави, да оди сам, да оди со коалицијата, ДУИ СДСМ, да оди со албанската опозиција, како и да е, но овој момент коалиција СДСМ ДУИ. Во превод, според многумина, неприродна коалиција, што не е точно 7 години функционираат како саат, работат многу добро, гледаме според тендерите, според Сорави и сето она што се случуваше. Во превод зборуваме за две партии кои што имаат само различен пристап кон тендерите и крадењето на државните пари. Едните велат дека тие се модерни, неолиберални и сето што е минато е глупост, другите се ултранационалисти, етнонационалисти кои што удираат со онаквото да не покажам што прават со рачињата и сето тоа. Различен пристап, но ефектот е ист, се работи за крадење, во превод совршени партнери, би рекле, нели? Спротивностите се привлекуваат овој пат многу. Ма не се тоа спротивности, кои спротивности истите се. Афинитетот кон парите, лукративност, опортунизмот, се заедничките карактеристики. И клиентелизмот на крајот од денот, личниот интерес, види, кај сите помалку повеќе леви партии, социјалдемократски партии, они се обратно од она што сме ние како десница. Ако кај нас е Господ татковината, семејството, што можеш да направиш за нив, кај нив е обратно, кај нив центарот на постоењето е они како индивидуи. За Таче постои или за Заев, ако ги видиш Оливер Спасовски, Артан Груби, Бујар Османи, постојат они како индивидуи, па се останато. И тоа е веројатно себичноста нивна, дополнително со алчноста и со корумпираноста, е она што ги спојува. Ако мене лично надвор од партијата, како аналитичар, ако ти настапувам, јас посакувам да има таква коалиција и на купче да ги победиме овој пат. И тоа и така заеднички ќе ги направиме, ќе видат како ќе поминат на изборите на 8 мај. Меѓутоа, она што јас го мислам е дека шансите за заеднички настап нивни, дали на претседателските или на парламентарните избори, е многу мал. Мислам дека и ДУИ и Алијанса нема да им го остави тој луксус на Европски фронт, ли како се вика огнените алтернатива и Беса сега. Европски фронт? Мислам дека нивниот, несомнено, они кажа, Изет Меджиди кажа дека ќе настапат со свој претседателски кандидат,
Тоа ќе им даде многу голема предност ако овие други две албански партии немаат свој собствен. Односно пак, поготово ако застанат позади онаква несреќа, која што не Бекна настапуваше како аналитичар овие години, Стево Пендаровски. Но беше шампион во само демантирање. Тоа Да, мора човек кој што немаше никакво, ништо не знаеше за францускиот предлог, после тоа не лажеше, после тоа кажуваше дека он бил креатор заедно за бугарскиот предлог. Пак, човек кој што кога ќе излезеше многу ретко од Македонија, до Белград отиде да не брука, да кажува како и он, кога не би бил председател и не би ја користел онаа вила ондека на Водно и да му плаќаме се за тие погодности ние, дека и он би се иселил од кој што како не погрдно не нарекуваше, токму тој, ако им биде кандидат, ќе биде супер, мислам дека, кој да им биде кандидат, Лјупчо, мислам дека ќе многу на малку ќе изгубат овој пат и тоа супер заслужено ќе биде така. Моето, да не ја ширам сега во овој дел, моето очекување е искрен да бидам дека СДС сами ќе си останат на изборите, голи онака пред народот и колку гласови ќе нема ни 150.000 гласови да освои. Ние Стево Пендаровски, а они као пратеничка група можеби уште помалку. Еве за крај, мајки предвид со кого си имате работа и мајки предвид дека се очајници, знаејќи дека веќе 20-на, 30-на анкети поред губат секој пат се повеќе и повеќе и повеќе, веќе е 2-1, една анкета имаше и 3-1 скоро, 2,5-1 како и да е. Очекуваш ли ова според сето ова што се случува досега, имајќи предвид дека имаме 90 дена до изборите, да биде најцрната кампања? Приказката за очајникот, сламката, но и начинот на кој што настапува. Види, Лјупчо, ние како партија, еве јас од позиција на председател на Патриотскиот институт, до пред месец дена бев по комитети. Имавме пред неколку дена централен комитет на кој што председателот Мицкоски ни даде јасно заложение повторно да ги посетиме и во февруари повторно ќе тргнеме сите како унија на жени, на млади, на ветерани, Патриотскиот институт, да ги посетиме општинските комитети. Она ја што можам да ти го пренесам од секојдневна комуникација со членовите, а и со луѓето кои што се дел од најтесното раководство и самиот председател, ние имаме намера позитивна кампања да тераме, ние имаме намера да ги испромовираме проектите, работите кои што сакаме да ги промениме во Македонија. Дали било тоа автопатишта, дали било тоа болници, училишта, не е важно што, ние сакаме јасно да предочиме на народот дека ќе настапиме со честни, со поштени луѓе кои што се само патриотскиот име мотив да ги подобрат работите во Македонија и дека јасно ќе направиме се за да се пресметаме со корупцијата и криминалот, дека имаме меѓу први работи да исправиме една најголема неправда. Многу неправди се направени во овие 7 години, меѓутоа според мене најголемата неправда е што уставобранителите од 27 април се уште, за жал, седат по македонските затвори, затоа што според мене апсолутно неправедно и Горан Ангелов, и Митко Чавков, и Јане Ченто, и не знам кој се не, таму се 20 и нешто луѓе. Тоа е нешто што треба поприоритетно да се направи во текот на првите месеци од ова. Сега, али ако тргнат со црна кампања, да не се шалиме дека ќе им биде вратено, дека, како да речам, не ни е нас непознато тоа да се нападнеме така. Посакувате ферка, но ако ја нема... Јас, еве, од тоа, па ќе ти го повторам, јас од понеделник, вторник, во недела сме во Свети Спас во 10 часот да положиме цвеќе на великанот и апостолот на македонската револуционерна борба Гоце Делчев, нели е роден на 4 февруари. Ќе бидеме таму, но од понеделник, вторник тргнуваме. И јас кога одам по комитетите, јас гледам да ги измотивирам луѓето, да им дадам кураж. Немам јасно име на луѓе, во што ќе го зборам, едноставно со гадење да им спомнуваш име, дали е Ковачевски, дали е Артен Груби, дали е Оливер Спасовски, било кој, Заев, Маев, таму, се знае за нив,
да видиме ние да ги измотивираме што поголем број луѓето да излезат на 8 мај, референдумски, да не се фрлаат гласови наваму натаму на некои опозиции на опозиции, туку концентрирано на ВМРО ДПМН, затоа што лекот за сите овие проблеми е Христијан Мицковски и ВМРО ДПМН. Ти благодарам што беше. Благодарам за поканата, Лјупчо. Ми беше чест. Ви благодарам и вам што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и чувајте се многу.